Утре православните верници го празнуваат празникот посветен на Свети Трифун Светителот. По традиција и обичај, овој празник се празнува на еден интересен начин со што се закројуваат лозијата, а се верува дека со закројувањето на лозијата на овој ден ке се трупа грозије преку цела година. Свети Трифун, според народните верувања, се смета и за празник на пијаниците и на овој ден голем број верници се собираат и пијат црвено вино. Од православниот храм Свети Великомачени Ѓорги го објаснија значењето на овој празник и кој е всушност Трифун. Светиот Великомаченик Трифун не бил пијаница. Доколку некој е пијаница, тој не може да го носи епитетот светител. За пијаниците не е возможно да го здобиат Царството Божие. Светиот Трифун ниту бил пијаница, а како што кажав, нели неговиот спомен се слави токму со поради истиснување на култ од нели старогрчката митологија, ниту пак работел лози. Значи тој бил сиромашно дете од нели скромна фамилија, која што бил чувар на гуски. Сето она што се нарекува, што го нарекуваат пијаница, тоа како црква нас не ржалостува, бидејќи да дадеш на некој човек епитет дека пијаница е навреда, значи за дури да мислите да е пијаница и да е најголем грешник, а тоа да го речеш за светител, за нели според учењето на црквата во Бога нема мртви, туку сите се живи, посебно за она небесна хиерархија, а ангелски за светителите кои што представуваат небесната црква, значи во тој ред спаѓа и светиот маченик Трифун, кој што буквално светителите стоат пред престолот Божи и цело време се молат за спасение за нас луѓето, нели имаме молитва на застапништо и закрила, значи за некој што се моли за нас, ние да го навредуваме со епитетот пијаница е навистина неблагодарно и недостојно. Нови ден се почесто прерасна во традиција да се прославува и празникот Свети Валентин или ке народот познат како денот на влюбените. Еве дали е правилно тоа што на овој ден слават за влюбените со тоа што се купуваат подароци за саканите. Ниту еден човек нема потреба, значи да дава подарици токму на еден одреден ден, бидејќи Бог создал 365 дена во годината, денови каде што секој ден треба на нашите близни без разлика дали се нели девојки, момчиња, дали се сопруги или сопруси, треба секојдневно ние да покажуваме својата љубов, додека нели навистина абсурдно е токму на еден ден да искажуваме љубов, и мислам и самото изненадување губи смислата, бидејќи сите оние да речеме да што паѓаат на таа љубовна романтика, очекуваат нели подароци. Не би можеле да речеме дека ни е наметното од западната култура, која што култура де факто е искомерцијализирана, и сведочејќи нели по луѓето што живееле таму, што виделе како се одвиваат работите, а таму буквално празниците се искомерцијализирани и луѓето живеат нели за празниците, не да ги празнуваат како ние што ги празнуваме литургиски, туку буквално одат во гифт шоповите, купуваат безброј подароци, буквално така се празнува, значи сите тие празници имаат добиено некоја комерцијално значење, но она духовна димензија изостанува. Во анкетата која ја направивме помеѓу кочанчани добивме одговори дека 14 февруари е ден на Свети Трифун според православниот календар. Свети Трифун го празнуваме по домашна атмосфера. Обично го празнуваме како Свети Трифун. И така треба да празнува тај празник, кај нас во Македонија да речеме, пошто тоа е православен празник. А Валентин е католички празник. И треба да се почитува, да речеме, таа традиција и да се празнува празник како Свети Трифун. И до некако повеќе го сега прифаќат, да речеме, тај празник како помодерен, да речеме, не е тоа помодерно, али не би требало тоа да биде така. Православната црква неговиот ден го честува на 1 февруари. Денеска неговиот ден се празнува од страна на лозарите-градинарите на 14 февруари според Григоријанскиот календар.